ВМРО-ДПМНЕ својата прва пресконференција ја искористи за промоција на најважните делови од својата изборна програма, насловена како „Обнова се обврзуваме“. Главен акцент во програмата се става на економијата и подобрување на стандардот на граѓаните. Еве, во таа насока би ги издвоил воведувањето на рамниот данок со 8%, олеснувањето, ослободувањето на персоналниот данок за сите млади лица до 29 години и многу други даночни регулативи преку кои ќе се обидеме да ги подобриме економските услови во државата. Ефикасна држава и силни институции кои ќе овозможат услови за конкурентен приватен сектор, за интегрирана, стабилна и безбедна земја која ќе понуди подобри услови за живот на граѓаните на Македонија. Унапредување на образованието, за вработените во основните и средните образованија личен доход од 36.000 денари, со што ќе се подобри животниот стандард. Правилниот избор, изборот на ВМРО-ДПМНЕ на 15 јули ќе ја донесе обновата и промената на Македонија.